Фрапантни 220 милиони евра владата им префрлила на државните електрани само минатата година. Пари кои заминале за договори во четири очи кај инстант компанији за ископ на јаглен и јаловина во рек Битола, алармира лидерот на ВМРО-ДПМНЕ. Според Христијан Мицкоски, за ова постоели и основани сомневање за собственост на хациенди од исплатени провизии. Со овие, како што вели Мицкоски, народни пари, се офајдиле високи функционери на СДСМ кои меѓу себе си ги делеле. Повеќе од 220 милиони евра отидоа во договори за четири очи кај инстант компанији кои што увезуваа јаглен, кај компанији кои што увезуваа мазут кои што се исто така инстант појавени на пазарот и нормално тендери во четири очи за ископ на јаглен и јаловина во рек Битола за кои што постојат основани сомневања за собственост на хациенди на егејското крајбрежје, а кои што се собственост на високи функционери на СДСМ, тоа се провизиите кои што се исплатени. Ако овие пари наместо во приватни џебови завршеле во проекти, Мицкоски рече дека Македонија, но и енергетскиот сектор немало да се соочува со сериозни загуби и еден куп натрупани проблеми, затоа оваа власт ја оцени како крајно несериозна. Замислете што ќе се случи низ Македонија ако овие пари завршеа во проекти. Тие, за жал, завршеа во приватни џебови. Така што политичарите од владата, вклучително и Димитар Ковачевски, од страна на граѓаните, се оценети како лажливци. И поради тие невистини кои што ги испраќаат со своите пораки, ќе бидат казнати на следните парламентарни и председателски избори. Инаку Васко Ковачевски, кој предходно стопанисуваше со државните електрани, повеќе не е прв човек на компанијата, која со години книжеше милионски загуби. Него ќе го замени Васко Стефанов, сегашен прв човек на Пошти. Колку за подсетување, Електрани на Македонија само во 2021 влезе со загуба од минус 16,8 милиони евра, покажуваат официјалните податоци од компанијата. Инаку енергетската криза веќе неколку години е собственост на дел од македонското секојдневие. Политичарите не успеа да го предвидат енергетското цунами, што неминовно придонесе цените на основните производи да пораснат до таа мера за да станат луксус.